Луѓе, прво треба да се образоваме, мора да си писмен. Да имаш занает, дали си бравар, дали си електричар, дали си доктор, дали си учител, професор, судија, не е битно. Треба да се образоваш не само по диплома, не само да бидеш доктор на науки, да се образоваш овде во главата, во тиквата, ја што викам, за да размислиш, да размислиш зошто ова ни се случува, зошто имаме поданички, поточно робовски менталитет и зошто дозволуваме 35 години во слободна држава, кога велам слободна, символички, не е слободна, почнувајќи од државата и институциите окупирани од политички криминалци, ние треба да се освестиме и да кажеме вака: сакаме да имаме врвна економија, врвно здравство, врвно образование, инфраструктура и животна средина, сакаме да имаме високи пензии, сакаме да водиме грижа за болни, стари, изнемоштени луѓе, луѓе со посебни потреби, деца и возрасни и така натаму. И бидејќи тоа сакаме да земиме еден пример. Пример ќе земиме од Данска, Финска, Норвешка, од држави што се напредни. Добри примери. Не, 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 сигурно. Ќе земиме пример. Јапонија, не е битно која држава во светот, и ќе кажеме, ние вака сакаме. Ако сметаме дека во Америка има најдобра економија, ете, сакаме да ја копираме економијата на Америка и на Швајцарија.